тесни мечеви на Европско првенство. Спремни ли сме за овој втор чекор, што би рекол селекторот, одиме чекор по чекор? Претпоставувам дека сте сконцентрирани, подготвени. За нас нема лесни мечеви и сите знаат и гледаат дека сите се надеваат против нас, па и дури и Црна Гора. Во вчерашниот меч тие дури се поштедија малце кога видоа дека не можат против една силна Германија да играат и сите сили ги задржаа за утрешниот меч против нас. Меѓутоа и пред почетокот на првенството, значи, тие главните адути кажаа јавно дека ќе ги чуваат против нас. Мислам дека сме спремни, дека сме свесни, концентрирани, имаме многу големо искуство, поголем дел, грото од нашите играчи се више долго години репрезентативци, долго години го носат овој дрес и не би требало да проработи тој балкански, македонски менталитет. Цврсто верувам во овој тим и знам дека утре ќе го дадеме најдоброто од нас. Доколку сакаме да издвојуваме позитивен резултат, треба да бидеме за нијанса подобри. Денес во текот на денешниот ден изанализиравме она што се случуваше вчера и што треба да се случува утре. Има некои работи кои што треба да се подобрат, што укажува на тоа дека можеме да бидеме уште подобри. Добрите работи кои што ги имаше исто така многу да ги задржиме и едноставно атмосферата е добра, цврсто стоиме на земја, математички не сме пласирани уште во главната рунда и свесни сме за тоа што е најважно и јас се надевам дека утре ќе бидеме за нијанса подобри и така треба да размислуваме доколку сакаме да издвојуваме позитивен резултат.